На првата точка од денешниот предложен дневен ред, а тоа е во врска со предлог одлуката за усвојување на препораки за заштита од пандемија на населението од коронавирусот на територијата на општина Делчево. Ќе ми дозволите кратко образложение да дадам, пошто градоначалникот не е присутен, а точката на дневен ред е по предлогот на градоначалникот. Почитувани советници, следејќи ја состојбата со актуелната пандемија со коронавирусот, исправени сме пред предизвикот да го сочуваме здравјето на граѓаните и да не дозволиме ширење на болеста и на територијата на општина Делчево. Според официјалните податоци добиени од Центарот за јавно здравје Кочани и епидемиолошката служба од Делчево, на територијата на нашата општина нема евидентиран случај со коронавирус, ниту има сомнителни случаи. Со цел да ја зачуваме мирната епидемиолошка слика и да не дозволиме евентуелна појава и ширење на вирусот, како одговорна општина, предлагам денеска да донесеме одлука со која ќе ги официјализираме мерките кои ќе се преземат на локално ниво, а по препорака на Министерството за здравство. Воедно сакам да ве информирам дека општина Делчево, согласно со препораките од Министерството за здравство, воведе рестриктивни мерки во смисла укинување на приемните денови, задолжителна дезинфекција на просториите на општина Делчево, а во текот на вчерашниот ден беше одржан информативен состанок со претставници од месните и урбани заедници со цел да се информираат за новиот начин на работа на општина Делчево и да се олесни комуникацијата со граѓаните и навремено да се одговара на барањата и потребите на граѓаните. За таа цел изготвени се соопштенија каде се јавно објавени телефоните и имејл адресите на одговорните лица на секторите и одделенијата во општина Делчево, даден е налог за дезинфекција на училиштата, градинката и другите јавни објекти, а редовно ќе се мијат и улиците. Ја користам оваа прилика да апелирам од мое име и од името на градоначалникот до сите граѓани на општина Делчево да ги почитуваат препораките од Министерството за здравство со цел да ја сочуваме мирната епидемиолошка слика во Делчево и да ја превенираме пандемичната зараза. Се апелира до сите граѓани да го намалат движењето во институциите, освен за итни и неодложни работи. Се апелира до сите граѓани на општина Делчево движењето надвор од своите домови да го сведат на минимум, единствено за неодложни и итни потреби. Особено да се избегнува посета на угостителски објекти, паркови, отворени и затворени простории со капацитет за собирање на поголема група на луѓе. Апелираме информациите поврзани со новонастаната ситуација со коронавирусот да се црпат исклучиво од Министерството за здравство, поради тоа што лажните информации креираат паника меѓу населението. На сите лица кои биле надвор од територијата на државата и на граѓаните кои се сомневаат дека имаат симптоми на коронавирусот, им се препорачува да се јават на броевите Ало докторе на бројот 02 15 123 и на бројот на Центарот за јавно здравје Кочани 071 373 913. Благодарам на вниманието. Отварам расправа во врска со првата точка од денешниот дневен ред, а тоа е во врска со предлог одлуката за усвојување на препораки за заштита од пандемија на населението од коронавирусот на територијата на општина Делчево. Дали некој бара збор или има прашање, предлог или сугестии? Бидејќи никој не бара збор, ја заклучувам расправата и предлог одлуката за усвојување на препораки за заштита од пандемија на населението од коронавирусот на територијата на општина Делчево ставам на гласање. Кој е за предлог одлуката? Констатирам дека истата е усвоена со 14 гласа за. Преминуваме на точката по реден број 2 од денешниот дневен ред, а тоа е врска со завршната сметка на